Слаба хигиена во училиштата, вклучително и хигиената во тоалетите, брза храна, грицки и сладки, проблеми со загадениот воздух во зимскиот период, што ги принудува најголем дел од времето да поминат во своите домови, се проблемите со кои децата се соочуваат и за кои сметаат дека можат да бидат подобрени, покажа истражувањето на првата детска амбасада Медјаши. Голем број деца смета дека, иако повеќето нивни врсници имаат слушнато за Конвенцијата за правата на детето, малкумина ја имаат прочитано. Во ово истражување заедно учествувавме, односно го спроведовме со група од 30 ученици кои што учествуваа во сите фази од истражувањето, од осмислување на прашалникот до анкетирање на дел од децата во соработка исто така и со филозофскиот факултет и со нашиот истражувачки тим. А истражувањето беше направено на примерок од деца на возраст од 12 до 17 години. Од основни и од средни училишта. Голем број деца вела дека покрај чувството на сигурност дома и во училиште, има и сфери во кои не се чувствуваат безбедно. Има значаен дел од децата кои што наведуваат дека познаваат некого чиј што фотографии, видеа и слично биле злоупотребени на интернет, што укажува на потребата од зголемени мерки за безбедноста на децата не само во нивното физичко окружување, туку и во сајбер просторот каде што тие поминуваат се повеќе време. Според истражувањата, голем број забелешки се однесуваат за нивните врсници кои живеат во сиромашти и се препуштени сами на себе, без грижа на надлежните институции и дека најчесто за оваа група деца се обезбедува помош преку хуманитарни акции. 10% наведуваат дека некогаш била жртва на насилство. Голем е бројот и на онија кои познаваат некој кој бил жртва на насилство. Најчести причини за дискриминација се возраста, полот и финансиската состојба на нивното семејство. Во истражувањето кое е спроведено во периодот јуни-јули се опфатени 1077 деца.